Иако беше очекуван, дождот овој петок комплетно ги растури есапите и на трговците и на купувачите. Пазарен ден на Штипскиот пазар денес речиси немаше, а планираното за денешниот ден се одлага за некој нареден. Слабо. Слабо, а? Да. Поради дождот? Поради дождот, да. Нема пазар денес. И многу е ослабено. И така е намалена ситуацијата у народот, а сега уште повише. Ама слабо муштери има. Слабо муштери. Слабо, слабо, да. Со малку намален, значи зимници се при крај веќе. Малубројните купувачи веројатно имале голема причина, па и покрај дождот, денес се појавија на пазарот. Не ве спречи дождот да дојдете да пазарувате? Па не, не спречи, кога треба да јадеме. Мораме да дојдеме, друго нема. Мора да се купува, мора да се. Мора се, те цела недела така, може и другата ќе биде. Значи, мора да се пазари. Денеска дождот не ве спречи да излезете да Е, мораш да испадам нешто да си јадам дома. Е, овај ден пазар нема. Нема пазар. Нема. Зошто, ти дожд многу? Многу се не. Малиот број на трговци и купувачи сепак битно не ги промени цените, па на дождовниот петок тие изгледаат вака. Компир 35 денари за килограм, зелка од 20 до 30, прас врзоп 30 денари, морков од 30 до 40, домат 40 до 50, краставица 30, тиква 20 денари за килограм, јаболка 30 и круша од 80 до 100 денари.